со донесување на измени и дополнување на законот за попис, сите одлуки кои што беа донесени од страна на Државниот завод за статистика станаа неважечки, значи дека и за самите реонски попишувачи инструктори таа одлука се поништува. Од тука произлегува сега дека мора да се направи распише нов оглас, кои што секако имаат право да учествуваат на огласот конкурсот кој што е распишен, еве да речам денес, ќе трае 15 дена, за да има доволно време да се пријават такви учесници. Пописот некако се поактуелен на сега, особено затоа што се погодува да биде баш во период кога ќе бидат и локалните избори. Дали е возможно пописот да биде алатка злопотребувана на политичките партии за добивање на политички поени? Бидејќи роковите се многу тесни, може и да се поклопи политичката кампања за локални избори со пописот? Пописи и избори не одат во иста година. Бидејќи се поклопуваат одредени активности, може да дојде до разни други појави кои што може да се случат во тој период. Тоа е беше изјава и пред известно време сега од Државниот завод за статистика, дека пописи и избори не одат во иста година. Овдека се, сепак, факт е тоа дека се многу близки, само за 15-20 дена по завршување на пописот ќе треба да се спроведе, да се спроведат и локалните избори во нашата земја. И тоа се планира, веројатно, како се вели во втората половина на месец октомври, а пописот треба да заврши на 30 септември. Поголем дел и од состојбата со COVID-19, поголем број на земји ги одложија пописот не само за есента 2021, туку за во нормален рок од 1 до 15 април 2022 година. Сметате дека може би Македонија требаше да го направи тоа со оглед на тоа што ете и вие кажувате дека не треба пописи и избори да има во иста година? Обичано велам така треба и тоа се препораки кои што треба се почитуваат, меѓутоа сепак велам еве размислуваат надлежните институции и органи во однос на севкупната организација која што треба се направи за попис и која што треба да се направи со избор. Инаку пак повторувам дека пописи и избори не треба да одат во иста година, а не во блиски временски период кој што е направен.